Почитувани ученици, добро дојдовте во училница на овој пат на часот по физичко образование во петто деление. Јас сум уделински наставник Наташа Тодоровска од Основното училиште Георги Сугарев од Битола. Денешната наставна единица носи наслов скок во височина, техника ножици. Кои цели ќе ги постигнеме, треба да ги совладаме на овој час? Да развиете вештина за координација на движењата на телото, но и координација во просторот. Правилно да изведувате вежби за развивање, за обликување на телото, но со посебен акцент на развивање на трупот и карлицата. Да го држите правилно телото, значи да имате правилен став на телото при изведување на скок и да се способите да ја примените техниката на скокање ножици. Со кои поими ќе се запознаеме на денешниот час? Ќе се запознаеме со поимот залет, одскок, доскок и секако новиот поим скок ножици. Сте слушнали ли до сега? Ги користиме ние ножици, така, како поим. И во фудбалот има, значи удар со топка, нели, која ќе рече став ножички и нели ги користиме ножичките за сечење, но каков поим е овој на часот по физичко, или да речем во материјалот по физичко образование, ќе видиме на денешниот час. Кога изведуваме скокови, ние менуваме низ повеќе фази. Ајде да се замислите на час по физичко или на одморите ве што скокам, што правите да скокнете нешто? Или ќе видите скок, вода пред вас, вирче, поточ или било как, што правите за да го прескокнете? Ќе земете залет. Значи, ако сакате да скокнете што подалеку или сакате да прескокнете нешто, вие всушност земате залет. Значи, првата фаза во сите скокови, дали е скок во далечина, скок во височина, е залет. Потоа е фазата одскок, летање, кога сме ја достигнале на високата точка, значи во скокот, и правилен доскок. За сите овие фази ќе зборуваме денес на часот по физичко образование. Сега сме во една поинаква ситуација, часот по физичко ќе замислиме дека е на две места, каде што ќе ви ги објаснам, а инаку ќе го следите преку мониторот, но јас сум поборник за физичко да се изведува во затворен, отворен простор, значи физички вежби без проблеми, секој ден, два пати во денот, значи телото мора да биде физички активно. Кои место и услови за реализација на денешниот час ги одбрав? Бев во нашата спортска сала, жално е што е празна и што нема детски жагор, и бев на фудбалскиот терен, ќеможното игралиште Павел Шате во Битола, заедно со мојот спортски клуб, фудбалски клуб Топгол, кој што членови ми помогна во реализација на денешната активност, она што сакам вас да ви го презентирам. Што ни е потребно за изведување на часот за скокање со помош на техниката ножици е спортска сала или отворен простор, рековме. Во спортската сала ни е потребно душек, значи ги имаме солидни услови за изведување на скок, имаме држачи или како сталки, сталажи, за да може да се поврзи лентата која што ќе ја скокаме. Лентата треба да е доволно долга и да е обтегната за да може да се изведе скокот. Лентата исто така се поместува зависно од возраста на децата. Помали деца на пониска висина скокат, поголеми деца на поголема висина скокат. Значи сето тоа е согласно со возраста и психофизичките способности на децата. А на отворен простор пак, освен чистиот воздух и самиот простор дава една посебна атмосфера, ни е потребен само ластик или јаже, деца кои што ќе го држат, значи, или може да се врзи за, да речеме, стативите или било како, за да можат децата, значи, да ги изведуваат скоковите. Но пред се, во сите спортови, за да се изведуваат, значи дали тоа атлетика, ракомет, кошарка, значи не колективен спорт, потребно е првен да се развижи телото, да се изведат вежби за формување на телото. Па би сакала
Сега, вие каде се наоѓате, значи, од каде го следите часот, да си најдете соодветен простор, за да можете да ги изведите овие вежби. Значи, нема да ги изведуваме скоковите, меѓутоа ќе ги изведиме овие вежби кои што се елементарни вежби за загревање на телото. Велиме одење, трчање, поскоци, оние се во ведниот дел на часот, секој го започнувате со наставничката надвор или во сала, значи со движење во колона по еден или по двајца. Доколку можете, тоа би го направиле вие сега во просторијата во која што сте, нека биде како еден вид маршово движење, значи чекорење, доколку сте во ходник или каде што можете да изведите некој трчање во место и тоа да го направите. Следуваат вежби за главата, нели, и рамениот појас, значи движење на главата напред-назад и движење на главата лево-десно, како и полукружни движења од десно кон лево и од лево кон десно. Редовно да се прават тие вежби, значи додека седиме може да се прават тие вежби, затоа што буквално од тука ни почнува, нали, раздвижувањето и кога осеќаме некогаш потешкот или главата не боли, ние почнуваме да го движиме вратот. Следуваат, нели, вежбите, да не ги набројувам како одиме, значи одиме одгоре надолу со вежбање. Почнуваме со вежбите, значи, за рамениот појас и рацете. Еве во сликовите како кажуваат сликичките, значи тие вежби ги изведувате 8 до 10 пати. Слегуваме надолу, значи со вежбите се пренесува тежината на трупот и на нозете. Изведуваме скокови 8 до 10 пати, клекнувања се извинувам 8 до 10 пати, значи различни видови на движења. Еве сликовито, може да само да заприте видеото или ги направите сите овие вежби 8 до 10 пати. Откако ќе извежбаме, продолжуваме со посебен акцент, како што кажа во целите, на вежби за трупот, карлицата и нозете. Бидејќи многу е важно да се развие и да се подготви долниот дел на телото за изведување на скоковите. Еве некои комплекс на вежби, разгледајте ги добро, слободно запрете го видеото, направете ги вежбите и да видите кои вежби се потребни за изведување на скоковите. На првата слика лево имате движења, значи и со раце и со нозе, а токму денешниот час, оно што ќе го објаснам за скок ножички, ќе видите како и рацете се употребува, значи, за правилно изведување на скок. Стопирате и изведувате вежби 8 до 10 пати, не мора да се овие, дополнете ги, може би знаете и плюс вежби, меѓутоа одлично ќе го раздвижите телото. Може би некој до вас е и братче, сестриче или родителите и тие да се вклучат во вежбите. Излезете во дворот, вратете се откако ќе ги направите вежбите. Доаѓаме до главниот дел на часот, каде што првен сакам да кажам дека салата по известен период влеговме внатре, значи со ученик, голем спортист, второделенец, кој што излезе во пресвет да ви објасни начинот на изведување на скок со техника ношици. Ќе одиме чекор по чекор да ги објасниме фазите, значи знам дека сега ситуација во која што друго е внатре да вежбаме надвор, меѓутоа сега ќе се запознаеме со техниката теоретски, а потоа практично ќе изведувате на начинот како што ќе ја покажам. Значи за летот гледате момчето каде е застанато, долго гледате сталажата и лентата за скокање, гледате колку е далечено детето и не е застанато да ја гледа, значи директно и право да истрча конја, туку прави едно полукружно движење, како што и белата линија покажана, за да се доближи до лентата за скокање. Еве како доаѓа, значи, до лентата и од другата страна, меѓутоа, со трчање треба да стигне право линиски со лентата која што треба да ја скока. Значи прави полукружно движење, доаѓа праволиниски стрчува и за да може да ја прескокне лентата. Последниот чекор, пред да одскокне, значи пред да стигне до лентата, треба да биде најдолга. Значи го засилува темпото, меѓутоа и должината на чекорот, значи пред да прескокне. Еве го детенцето, морам да кажам дека има маска, значи во салата не извадовме маската, да ги запазиме и мерките, за жал спортот бара, значи многу повеќе слободен, но се придржуваме до мерките. Ќе ги објасниме движењата на момчето за правилно изведување на скокот. Првен,
Двете раце сега се кренати, меѓутоа пред да биде крената, значи двете раце треба да бидат за трупот, значи една до друга и да бидат подготвени за да се изведи замава, значи пред скокот. Да погледнеме трупот, значи со стрелка покажувам кој дел од телото, значи трупот треба да биде закосен благо наназад. При изведување на последниот чекор, трупот е наведнат малце наназад. Бидејќи од скочната нога, она што е на паркетот долу, покажувам со стрелката, значи треба да биде во оваа позиција, односно стапалото на скочната нога се поставува со петата на скочното место. Значи онаму каде што планира да скокне детето. А положбата на рацете пред да се изведи скокот, како што е поставено сега момчето, е со замаво, значи кога ќе замавне со ногата, за да ја прескокне лентата, истовремено се изведува и замав на двете раце, кои што како се наоѓа за трупот, сега се движат нанапред и нагоре. И сето тоа оди синхронизирано, кое што потом ќе можете да го видите преку видеото. И сега, дојдовме до оној дел кога детето одскокнува, значи кога ете скокачот, што го изведува скокот, одскокнува и велиме дека треба со десната, со ногата со која што нели ја крева во височината, да биде високо подигната нога, онака како што е покажано. Телото, кога ќе дојде најво на највисоката точка, што викаме на летањето, значи при одскокот, гледате колку ете преку сликата како ги следам стрелките, се вика летање, тоа е највисоката точка, двете нозе и со таа што замавнува и со таа што одскокнува се движат кон местото на доскокот, значи како се крива едната нога, истовремено другата, тоа е како ножичките што ги отвараме едната, значи па другата. И ја преминуваат, нели, лентата. Гледате, горе едната нога е таа што замавнува, а долу е одскочната нога. Доскокот, значи последната фаза од скокот, обратно се изведува, значи првен со ногата која што беше горе, замавнатата првен таа се спушта, а потоа се спушта и одскочната нога. Во прилог ви го покажувам линкот кој што го снимивме со мојот ученик во спортската сала, правилен одскок и доскок, меѓутоа по завршувањето на видеото можете слободно да си во текот на видеото може да си го пуштите, бидејќи во моментот може би да го стопира презентацијата. Значи би ве замолила да ја погледнете и да видите како правилно ученикот изведува или вежба изведување на скок со техника ношици. Сега ќе излеземе малку на отворен простор. Кога учев на факултет, мојот професор по физичко образование велеше: и најлош час надвор е 100 пати подобар од најубавиот час во салата. Ништо не заменува физичката активност надвор на отворен простор. И затоа секогаш кога можат наставниците, значи се додека не се влоши времето, сите часови се трудат да ги држат надвор на спортските терени. Моментално реков дека се наоѓаме на отворен простор на фудбалско игралиште, каде што група на дечиња кои што се пето оделение како вас, значи вежбат изведување со помош на наставник на скок, нели, со техника ношици. Гледате дека двете деца формираат, значи, лента, направи ја со помош на јаже лента, добро е да биде јажето и подолго. Наставникот објаснува, демонстрира правилен став на телото, од скочната нога каде и каде ногата што замавнува, а потоа децата изведуваат скоков. Овде разликата е што од скочната, ногата што доскокнува, нели прва, не паѓа на душе како што беше тоа случајот во салата. Сите деца вежбаат правилно, меѓутоа гледате во првиот случај девојчето се уште ги нема правилно дигнато рацете, значи високо, меѓутоа вториот случај другото девојче како ги коригираме, значи ги подигнува вежба. Значи со вежбање се учи правилно изведување на скок. Исто едно кратко видео како не само што вежбаат, туку пред се забавуваат. Да видите детската игра на отворен простор во сегашни услови со држење на дистанца и почитување на сите мерки за заштита.
колку значи играта во контролирани услови. Часот би сакала да го завршам со благодарност првен до сите ученици кои што ми излегува пресред во овој период да го сниме часот за вас, да се запознаете со техниката на скокање ножици и се надевам дека во прва прилика ќе го изведите, ќе го вежбате во спортската сала заедно со вашата наставничка и со своите другарчиња или на отворен простор. Благодарност до Дамјан, кој ми помагаше во спортската сала, благодарност до Димитри, Ева, Нина, Јана и Јована, кои што се фудбалери во фудбалскиот клуб Топгол и кои што ми помогна да го изведам, да го планирам денешниот час. Но пред се, спортот е тимска игра и сакам да му изразам благодарност и на наставниците по физичко, Милена и Љупчо, кои што несебично ги го споделјат своето искуство и ги подучуваат учениците, значи тие се предметни наставници кои што в година ќе ви предаваат нели и вас и ќе се запознаете со сите спортови, затоа што спортот е тимска игра. Сите си помагаме, сите соработуваме, затоа што со тимска игра се стигнува до посакуваната победа. Ви благодарам, деца, на вниманието. И јас одлично се забавав додека го подготвував часот. Се надам ќе се сретнеме во следна прилика, меѓутоа на отворен простор и заедно ќе спортуваме и ќе другаруваме. До гледање.